Намалени трошоци и поефективна работа. Вака директорот на Солидарност од Виница го опише работењето на јавното претпријатие во првите шест месеци од годината пред виничките советници на последната седница на Совет. Околу потрошената гориво, улје, нафта. Значи, разликата ќе беше уште поголема ако не беше цената покачена. Значи, разликата е околу 30% намалена потрошувачка на гориво. Извршени работи од градежна група. 433.000 наспрема 111.000 лани. Тоа што покажува? Дека градежната оператива е ангажирана многу повеќе. Што во принцип значи поголема потрошувачка на гориво, а има намалување. Тоа покажува пак нешто друго. Значи, луѓето работат. Лани имате 170.000 донации и спонзорства, тоа се новогодишна забава од 150.000 денари. Имате 128.000 репрезентација. Наспрема сегашните 75 и 27, каде што е исто новогодишна забава. Освен за трошоците на претпријатието, се зборуваше и за неисправноста на водата за пиење во виничките села. Овој пат реакции стигнаа за село Драгобраште. Секој втори ден скоро сме без вода. Од Солидарност тврдат дека прават сѐ што е во нивна можност проблемот со селските водоводи да биде решен. Идеме етапно, за Драгобраште се работи. Значи, во планот ни е и нова бушотина кај вас, во Мало Чукарли и поврзување со водовод во село Крушево. За да има сврзани садови, па лете, зиме да се надополнува. Ама не може наеднаш сѐ да направиме. Инаку, наскоро треба да започне изградбата на пречистителна станица во селото Трсино. Во меѓувреме, жителите на село Градец, кои проблем со вода имаат постојано, самоиницијативно побараа нивниот водовод да го преземе и одржува јавното претпријатие.